15 лица во пет различни области се ангажирани во Кочани во проектот Општинско корисна работа. Дел од нив знаењата и вештините ги применуваат во работа со деца од предучилишна возраст. Ги опслужувам сите групи од јасли до голема група. Имам различни работни задачи и задолженија, значи од занимање, едукација, англиски јазик, математика, значи во средна и голема група, секако и грижа и нега за помалите дечиња во јасли и прва мала група. Претходно имав работено еден месец во основно училиште, по друг програм, ова ми е второ искуство работа со дечиња. Други пак им помагаат на стари и изнемоштени лица. Работам кај шест, односно посетувам шест лица, од кои што најмладата е 61, а најстарата е 84 години. Тоа се луѓе полни со предизвик, со знаења, со хумор, со работи кои што и ти да се чувствуваш непријатно во одреден момент знаат да те расположат, да ти дадат елан, да можеш повеќе да работиш. Со овие луѓе ние се надополнуваме. Дел од волонтерите се ангажирани во Кочанскиот центар за донација. Примаме донации на нас непотребни алиште што не користат народово, малнани некои донесат ни, ние донираме у прави луѓе да иде. Тие што немаат, дојдат со потврда од општината, им дадат потврда, по три-четири фамилии, некогаш еден дојде, некогаш ни еден. По 4 часа обавезно дневно од понеделник до петок. Дежурате? Дежураме тука. Ангажираните работат по 4 часа дневно секој работен ден и добиваат надоместок од 6200 денари бруто, од кој се плаќа персонален данок и осигурување. Проектот, што го финансираат UNDP и Министерството за труд и социјала, започна на 1 октомври 2017 година, а ќе заврши на 31 март 2018 година. На локално ниво го реализираат Општина Кочани, Центарот за социјални работи, Агенцијата за вработување и Здружението Благородна мисија.